Ajava za današnjite nastani. После успешните трансплантации на бубрег во изминатиот период, пациентите на диализа се охрабруваат за трансплантација. Голем број занаечи не ја плаќаат задолжителната чланарина. Велосипедски патеки и субвенции за купување велосипед во програмата на Милошевски. Презентирани проекти од областа на спортот од програмата на Георгиевски. Константин Георгиевски, хуманист и голем љубеник во Охрид. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Зора ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме умерено облачно време со услови за врнежи во попладневните часови. Беше измерена максимална дневна температура од 14 степени Целзиусови. Утре над западна, северозападна и северна Европа ќе превладува претежно сончево и свежо време со невообичаено ниски температури. На Апенинскиот и Балканскиот полуостров, како и во Источна Европа, нестабилно со локални врнежи од дожд. Утре на Балканскиот полуостров ќе доминира нестабилно време со врнежи од дожд и релативно топло, со максимални температури од 9 до 20 степени. Во Македонија во сабота, во утринските и предпладневните часови ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди, попладне и навечер нестабилно со врнежи од дожд. Ќе дува умерен слаб југоисточен и југозападен ветер. Утринските температури од 1 до 10 степени, додека пак максималните ќе достигнат до 12, односно до 21 степен. Во Охрид утре умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и топло. Ќе дува умерен југозападен ветер. Утринската температура од 6 степени, додека пак дневната ќе достигне до 14 степени. Во недела облачно со врнежи од дожд и температура до 11 степени. Во понеделник и вторник умерено облачно со слаби врнежи од дожд и потопло со максимални 14, односно 15 степени. Гледавте метео во соработка со Алмеро. Уживајте во искуството со туширање, кое е навистина еуфорично со системот за туширање Grohe Euphoria Smart Control. Од лесна и едноставна употреба до функционалност, удобност и современ дизайн. Euphoria Smart Control го има сето тоа. Grohe – комплетни решенија за вашата бања. Ексклузивно во Carmen Bau Center Охрид. Од сега, светски квалитет и кај нас. Имајте ги истите подни решенија како IKEA, Бурж Калифа и многу други познати објекти. Обложете ги вашите подови во индустријата, домакинствата, деловни простори и базени со производите на Латикрете. Епоксидни подови, полиуретан, полиаспартик, екогрин подови се производи кои се инсталираат за еден ден, лесно се одржуваат и се со неограничен спектар на бои и текстура. Контактирајте ја нашата техничка поддршка за да го изградиме вашиот проект. Латикрете – висок перформанс на подни решенија. Кам – постојано ниски цени. Млечен маргарин 250 грама 32 денари. Црвена лекја 400 грама 28 денари. Чоколадо 100 грама 99 денари. Декоративен украс за врата 79 денари. Великденско пакетче 225 грама 99 денари. Кам, купувај мудро.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Бројката на пациенти на диализа се движи од 1500 до 1700 лица и бележи тренд на постојано зголемување. А на листата на чекање за трансплантација има само 70 пациенти. Успешните трансплантации на бубрек од почина донор изминатиот период ке ги охрабрат пациентите на диализа да започнат постапка за трансплантација, сметаат од Сдруженијето Нефрон. 70 пациенти во моментов чекаат на трансплантација на бубрек во државава. Од Сдруженијето на бубрежно болни Нефрон велат дека списокот реално е многу подолг. После период од 3 години без ниту една извршена трансплантација на бубрек, во неколку месеци беа извршени 6 трансплантации од мртов донор. Сега кога се направија овие 6 трансплантации, желбата кај пациентите се пробуди и организирано ние имаме секојдневно зголемување на бројот на пациенти кои што чекаат. Очекуваме тој број да биде и неколку стотини. Предизвик на владата е насочување кон сите необходни логистички, правни и други предуслови за драстично да се зголеми бројот на трансплантации на бубрези, бидејќи тоа пред се ке значи подобрување на квалитетот на живот на лицата кои се на диализа, но и намалување на трошоците, бидејќи една успешна трансплантација е еднаква на 2,5 години трошоци за диализа, вели директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Веќе повеќе од 6 месеци интензивно се работи на обезбедување на правна рамка и регулатива, каде што не само за бубрези, туку ќе можеме да га потикнеме свеста на за доблеста во дарителството на органи, бидејќи тоа е еден многу хуман гест прво и пред се, и не само на бубрези, туку на сите други органи кои се необходни да спасат човечки животи. Бројката на пациенти на диализа се движи од 1500 до 1700 лица и бележи тренд на постојано зголемување. На Гоце Арсов од Кочани после 14 години на диализа му била извршена трансплантација на бубрек. Овој поранешен кошаркар вели дека диализата била макотрпна, а условите во центрите пред да бидат преземени од концесионерите биле мизерни. Сега се чувствувам многу добро, на имуносупресивна терапија сум, терапијата редовно ја примам. Немам никакви проблеми сега, се е нормално, здрав, прав, способен за работа, али полесна да не е толку физичка работа. Земон Дражен од Хрватска, после трансплантацијата на срце, вели дека му се вратил на планинарењето, неговата страст уште од детството. После трансплантацијата сум нов човек, неодамна се искачив на Олимп. Во Хрватска на трансплантација на орган се чека најмногу до една година. Заедно со Шпанија, Хрватска е водечка земја по бројот на донатори на органи и извршени трансплантации. Една трансплантација кошта кој една годишна диализа. И сад, една трансплантација на бубрек чини колку годишна диализа. Познавам луѓе во Македонија кои по 30 години се на диализа. Јас сум шокиран. Јас не можев да верувам дека некој може да преживее толкав период на диализа. Познавам луѓе и по 35 години кои се на диализа. Може ли 35 пати да им се направи трансплантација со потрошените пари за диализа? Можело да се вратат тие луѓе во нормален живот, да бидат корисни за заедницата, а не неизин товар. Во организација на Сдруженијето на бубрежно болни граѓани Нефрон денеска во Струга беа отворени првите средби на диализирани и трансплантирани пациенти во југоисточна Европа. Средбата имаше едукативен и спортски карактер. Беше испратена охрабрувачка порака до заболените лица да започнат постапка за трансплантација. Регионалната комора ги тужи за наечиите кои подолго време не платјаат членарина. Минатата година биле тужени 60 на занаечии. Многу мал е бројот на занаечии кои извадиле занаечиски дозволи кои мора да ги обезбедат со најновите законски измени, а треба да ги имаат и трговците поединци и друштвата со ограничена одговорност. Регионалната занаечиска комора има проблем со наплата на членарината од занаечиите. За нормално функционирање на комората 90% од уплатената членарина се наменети за регионалната, 10% за републичката комора. Во регионалната комора со решение за вршење на дејност се регистрирани 250 занаечии, а многу од нив не платили членарина, вели председателот на регионалната комора Сашо Богоевски. Не се собрани од сите занаечи. Јас имам на жиросметка 37.500, али не се собрани пари од сите занаечи. Минативе две години
Значи, со одлука на управниот одбор на Комарова се донесе одлука сите занаечи кои имаат поголем долг од 3600 години да биде тужени. Тужевме околу, тужевме околу 60 занаечи. Значи сите случаи завршија во корист на комората. Со новиот закон за занаечиство, регулирањето на финансирањето на комората и од задолжителната членарина и од издавањето на решенија по основ на јавни овластувања. Досега во комората се пријавиле двајца нови занаечи, а еден се одјавил од регистерот, вели Богоевски. Интерес има најповеќе за рачните ракотворби, домашни сувенири, тука е најголем интересот. Покрај решението за дејност за нечиите со новите измени во законот, треба да имаат и за нечиска дозвола. Досега ваква дозвола имаат извадено само 10 охридски за нечи. Дозволата треба да ја обезбедат и околу 500 трговци поединци и доели, кои се евидентирани од страна на Министерството за економија. За нечиската дозвола треба да ја обезбедат до 1. ноември 2019 година. Во спротивно, казните се во висина од 2500 евра. Контролите за спроведување на законските регулативи се во надлежност на Државниот пазарен инспекторат. Започна реализацијата на македонско-чешкиот истражувачки проект насловен «Погранични студии и истражување на идентитетот и културните контакти на пограничната област на Античка Македонија, Охридско езеро». Од Националната установа Археолошки музеј на Македонија информираат дека станува збор за меѓународен археолошки проект кој се реализира како соработка помеѓу Археолошкиот музеј во Скопје и Карловиот универзитет во Прага. Главна цел е да се овозможи археолошко и архитектонско истражување и развој на општините Деберца, Охрид, Ресен и Струга, со можност за проширување на полето на работа преку геолошки и геофизички истражувања како и археолошки ископувања, информираат од музејот. Раководители на овој проект се магистер Перо Арджанлиев од Археолошкиот музеј Скопје и доктор Марек Верчиќ од Карловиот универзитет од Прага. Нови велосипедски и пешачки патеки, нови пешачки зони, субвенционирање за купување велосипед, музеј на флората и фауната на Охридското езеро, адреналински паркови се само дел од проектите кои ги најави Митре Милошевски, кандидат за градоначалник на Охрид од ВМРО ДПМН. Охрид и охриѓани мора да имаат пријатни качиња за одмор и релаксација. Охриѓани и туристите ќе добијат нови велосипедски и пешачки патеки, нови пешачки зони, вети кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН Митре Милошевски. Граѓаните имаат право на тоа, а обврска на новата локална самоуправа ќе биде да им обезбеди слободно и безбедно движење, кажа Милошевски. За убав град, изградба на велосипедска патека Охрид Свети Стефан. Охриѓани и гостите мора да се движат безбедно на потегот од излезот од градот до Свети Стефан. Велосипедистите преку здрави навики за возење, велосипед активно ќе го користат своето слободно време. Во непосредна врска е мерката за субвенционирање на купување велосипед. Во програмата на Милошевски предвидено е граѓаните да се субвенционираат во износ од половина од вредноста на чинење на велосипедот, но не повеќе од 4000 денари. Целта ни е да ги мотивираме граѓаните почесто да го користат велосипедот како превозно средство и за рекреација, со цел поздрава околина и почист воздух, кажа Милошевски. За убав град, партерно редување, изградба на пешачки и велосипедски патеки кои ќе бидат нови и препознатливи места за рекреација. Стар град, реконструкција и изградба на подпорни зидови и улици. Изградба на подпорен зид во Конјско. За убав град, изградба на музеј на Охридското езеро. Нова атракција за убав Охрид во близина на каналот Студенчишта, каде што охриѓани и посетителите ќе се запознаат со богатата флора и фауна. Како дел од програмата за убав град, Милошевски најави и изградба на авантуристички, адреналински паркови, опрема и реквизити за забава како висечки скали и патеки, качувачки карпи, обележување на улиците со современи пластифицирани материјали и слично. Постојано вложување во модернизација на спортските објекти необходни за функционирање на спортските клубови, физичкото воспитување и рекреацијата и развој на спортскиот туризам е нашата цел, кажа денес на пресконференција Сашо Ставрески, кој што презентираше дел од предизборната програма на кандидатот за градоначалник Константин Георгиевски.
Иницијатива Охрид конечно да добие соодветен центар за развој на водените спортови, а за да се поттикнат младите да спортуваат, обновување на веќе постоечките спортски терени во населбите, изградба на нови на неколку локации. Најави на пресконференција Сашо Ставрески, кој што презентираше дел од програмата на кандидатот за градоначалник Константин Георгиевски. Тој ги спомна веќе започнатите проекти од областта на спортот, како изградба нова трибина на СРЦ Билјанини извори, вреден 800.000 евра во соработка со ФФМ и УЕФА, и изградбата на спортска сала во ЕМУЦ Светина Умохридски. Предвидена изградба и на спортски сали во основните училишта Кочо Рацин, Ванчо Николески во село Лескоец и во угостителското училиште Ванчо Питошески, кажа Ставрески. Во насока на подобрување на условите за спорт, даваме континуирана подршка на ракометниот клуб Охрид, Обштинскиот фудбалски клуб Охрид Лихлидос, како и на многу други спортски клубови во градот. Исто така во рамките на активностите посветени за развој на спортот, извршена е санација на просториите на фудбалскиот клуб Лакочери, фудбалскиот клуб Воска, како и реконструкција на трибините и теренот со вештачка трева. Ставрески ја потенцира и поддршката која се дава на спортските настани како Охрид трчат, Охридските пливачки маратони, Балканското првенство триатлон, Охрид трейл, баскет турнирот во тројки, веслачката и едриличарската регата кои се од големо значење за Охрид. Во насока на подобрување на условите за спорт, планираме да изнајдеме начини за изградба на нов спортски комплекс кој ќе биде во форма на придружен објект на постоечкиот спортски центар Билјанини извори. Комплексот ќе има затворени и отворени спортски објекти кои ќе располагаат со сите потребни инсталации, реквизити и опрема наменети за изведување на различни спортско-рекреативни активности. Подеднакво сме посветени на развој на сите сфери од секојдневното живење. Имаме реални планови и остварливи проекти кои ќе донесат посигурна иднина за сегашните идни генерации во нашиот град, затоа што Охрид заслужува да оди напред, порача Ставрески. Константин Георгиевски е хуманист и голем љубеник во Охрид. Планинар кој успеал да освои повеќе европски и планински врвови, а Магаличица за него има посебна магија. Хоби му се скијањето и маунтбајкот, а во слободното време се дружи со пријателите и слуша поп и рок музика. Неговата визија е Охрид и Македонија да бидат просперитетно место за живење на сите луѓе. Доктор Константин Георгиевски е семеен човек во брак со Елена, татко на Калина и Георги. Роден е во Охрид пред 41 година, каде што завршил гимназија во Свети Климент Охридски. Студиите по медицина и специализацијата по интерна медицина ги завршил на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Специалистички едукации и обуки стекнал на универзитетите во Финска и Соединетите Американски држави. Професионалните почетоци му се во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Размо, а подоцна станува дел и управител на приватната здравствена установа Дарон. Пријателите и соработниците кои добро го познаваат доктор Константин Георгиевски велат дека станува збор за чесен човек, едноставен, искрен и со директен став кон луѓето. За доктор Георгиевски семејството е многу важна алка во животот на секој човек. Семејството е нешто што за секого треба да представува мотивација за честност, за творење, за напредок, нешто за кое што сите треба да се бориме. Името на доктор Константин Георгиевски е добро познато во планинарските кругови и неговата страст за освојување на планинските врвови. Учествувал во бројни планинарски експедиции, искачувајќи ги Мон Блан, Олимп, Кораб, Магаро. Меѓу планинските убавици, за него планината Галичица и врвот Магаро имаат посебна магична убавина. Во Охрид пак е голем љубеник. Откриваме кои се неговите пет омилени места во градот. Како пасионирам планинар и скијач, човек влюбеник во планините, сигурно на прво место би било Галичица и Магаро. На второ место, веројатно, Свети Јован Канео. На трето место, веројатно, Свети Наум. На четврто место, ова место кај што сме сега. И петто место, веројатно, Билјанин извори, спортскиот центар, како влюбеник во спортот. Како управител на приватната здравствена установа Дарон е во постојан контакт со пациентите. За изборот на една од најхуманите професии, вели дека дошол мош неприродно, бидејќи од секојаш ги сакал природните науки.
Јас бев одличен ученик. Одев по надпревари и по физика. Мојата мајка беше лекар, сега во пензија. И веројатно секојдневието и близкоста со медицината придонесе да од најмали нозе ја засакам прво биологијата и природните науки, впрочем и гимназија заваши в природно-математички смер. А потоа и борбата за човечкиот живот, за хуманоста. Сакам медицината, сакам да помагам на луѓето. Овој млад енергичен човек, социјал-демократ, во политиката влегол како советник во градскиот совет, а во моментов ја обавува функцијата веде градоначалник. Константин Георгиевски во слободното време сака да прочита добра книга и да погледне добра театарска представа. Се релаксира на звуците од поп-рок музиката. Во моментов, заради многобројните професионални обврски, има се помалку време за работите кои го пуштаат и го прават среќен. Да, кога имав повеќе слободно време, скоро секој викенд, со другарите и пријателите, бевме една екипа, возевме велосипеди, одевме по тури, возевме по Галичица, така да покрај планинарењето, тука и велосипедизмот, маунтен байкинг, потоа секако спорт, спортски активности. Неговата голема љубов и приврзаност кон семејството Охрид и Македонија се гледа и од тоа што ја одбил можноста да остане во САД, каде што бил на специјалистички едукации и избрал да се врати во својата родна земја, грижејки се за здравјето на своите сограѓани. Пред десетина години бев подолго време во Соединетите Американски држави, таму бев на одредени едукации во врска со професионална наобразба и на професионално поле. И тогаш беше моментот кога се кршеше одлуката дали ќе се вратам или не. Јас одлучив да се вратам, основав тука своја, да речем, иднина, заедно со луѓето кои што работиме заедно, сме еден одличен тим. Визијата и заложбите на доктор Константин Георгиевски се Охрид и Македонија да станат подобро место за живење и дел од развиениот свет. Посакува сите луѓе да добијат еднакви можности за просперитет во животот, посебно младите генерации. Деветнаесет ученици и тројца професори од Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски од 30 март до 20 април престојуваат во познатата туристичка дестинација Бролон на Сицилија, каде го реализираат проектот «Учиме од најдобрите». Станува збор за трет поред проект во кој учествуваат охридските ученици во рамките на програмата на Еразмус Плюс, поддржана од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Во реномираниот хотел Гатопардо, учениците од угостителското туристичката струка изведуваат практична работа. Практичната работа во овој хотел со 4 звезди им овозможува да ги покажат стекнатите знаења, истите да ги надополнат и развијат, да ги запознаат и почитуваат современите принципи на работа и високите европски стандарди во угостителството и туризмот, а со тоа да придонесат за својот личен и професионален развој. Преку практичната работа, учениците, освен што се представуваат себе си, ја представуваат државата, општината и институцијата која ги испраќа и ги прифаќа. Затоа голем предизвик и мотив кај учениците е да се учествува во проектите на Еразмус Плюс програмата. Во продолжение следуваат вестите од светот. Во бомбашки напад на припадници на шиитските малцинства убиени се 16 луѓе, речиси 30 се ранети во југозападниот дел на Пакистан. Ова е прв меѓусекташки напад во изминатите месеци. Според информациите, бомбата експлодирала денеска на пазар кој е под контрола на хазарското малцинство во Квета, изјавил представник на местната полиција. Некои од ранетите луѓе се во критична состојба поради што црниот биланс на жртви се очекува да расте. Товарен воз излета од шините во централна Кина и удри во куќе, усмртувајќи двајца станари. Несреќата се случила доцна синоќа, а телата се пронајдени утринава. Фотографиите прикажуваат локомотива и 14 вагони под пругите во подножието на делимично разрушена зграда. Возот пренесувал алуминиум, а ќе се извршува истрага за да се утврдат причините за несреќата.
Жан-Клод Јункер, председателот на Европската комисија, предизвика нов скандал минатата недела. За време на одбележувањето на геноцидот во Руанда, во кој беа убиени 800 000 луѓе, Јункер реши си ги запалил првата дама на Руанда, Жанет Кагаме, и незиниот сопруг Пол Кагаме. Јункер и другите присутни добиле факели кои символично ги запалиле. Јункер потоа се свртел за да го предаде факелот на помошничката и потоа речи си ги изгорел по лицето председателот и неговата сопруга. За среќа тие успеале да се тргнат во последен момент. Така, во јули минатата година се појави снимка снимена пред работна вечера која ги собрала лидерите на НАТО на самит. Председателот на Европската комисија е миленик на папараците. Пијанство за кое се правдаше дека било ишијас, имитација на британската премиерка и јавување на телефон на својата сопруга за време на пресконференција се само некои од неговите бисери. Планетата Земја дојде до првите фотографии од црната дупка во историјата на светот, а заслужна за тоа е 29-годишната Кейти Буман. Буман го предводила тимот кој работел на алгоритамот со чија помош настанала фотографијата. Неверојатната фотографија од црната дупка која е оддалечена од Земјата 500 милиарди километри беше објавена во средата. Станува збор за подвиг што до неодамна се сметаше за невозможен. Буман беше фотографирана додека незиниот лаптоп го вчитуваше овој историски момент. Фотографијата ја обработил незиниот алгоритам кој почнала да го прави пред 3 години, уште додека била студент на Технолошкиот институт во Масачусетс. Фотографиите од црната дупка ги направил телескопот Event Horizon, што всушност е мрежа од 8 поврзани телескопи низ светот. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.